Ја но лесо пиù, ad occhi aperti, il mio sogno sei tu. Не е опера, ниту чиста класика, туку поп класика со оперски манири. Нешто ново на овие простори. Но Виничани и гостите од страна ги воодушеви. За прв пат на оваа сцена слушнавме два прекрасни тенора, оперските пејачи Дејан Стоев и Дарко Нешовски и еден баритон, Кристијан Антовски. Тројца професионалци од македонската опера и балет, но надвор функционираат како триото Тројцата џентлемени. Постоиме веќе година и половина. Првиот настап ни беше хуманитарен настап, паметам, во Католичката катедрала во Скопје. Потоа, нормално, следеа концерти како во Скопје, така и низ цела Македонија. Ние се занимаваме со поп класична музика. Така. Тоа се светски познати евергрини, поп евергрини, кои што се направени во малку поинаков аранжман, во поп класичен аранжман. Нормално, ние и тројцата сме оперски пејачи, но успеваме некако да го споиме класичното со поп пеењето. Настапуваме буквално насекаде, низ цела Македонија. На истокот сме настапувале до сега во Радовиш, во Струмица, сега за прв пат во Виница, се надевам не и последен пат. Триото со Тројцата џентлемени се меѓу првите на овие простори кои негуваат вакви комбинации на музика и како новитет Виница и Домот на културата Тоша Арсов беа меѓу првите на истокот кои овозможија еден несекојдневен, високопрофесионален музички настап кој требаше секој да го почувствува.